Тука сум повеќе од 20 години во овој град, Стерлинг Хајтс, а во изминатите 9 години сум член на Етничкиот совет на градот Стерлинг Хајтс. До неодамна бев и чермен на истиот совет. Значењето на Стерлинг Хајтс е многу големо за македонската колонија, која што навистина е многубројна тука во Детройт Метрополитен Ереја, затоа што Стерлинг Хајтс е збратимен град со Тетово. Повеќето жители во Стерлинг Хајтс, кои што се од Македонија, доаѓаат токму од Тетово или од Шарпланина, од Кораб до Љуботен. Збратимувањето стана повеќе од 20 години и таа традиција ја одржуваме се до ден денес. Годинава одржуваме фестивал, кој што до минатата година се одржуваше во паркот Freedom Hill. Не заради штедење, но токму заради тоа што Стерлинг Хајтс е домаќин, односно градот кај што се наоѓа нашата православна црква Граѓај на Пресвета Богородица, решивме тука да го држиме годинава фестивалот. Стерлинг Хајтс како мултиетничка заедница има долга историја на соработка на македонците од Македонија со американските граѓани и тука е токму 10-тиот дистрикт, во кој што конгресмен во Американскиот конгрес од нашиот 10-ти дистрикт е госпоѓата Кендис Милер, која што мината година во почетокот на сесијата на Американскиот конгрес, на крајот од своето обраќање, на македонски јазик кажа да живее слободна Македонија. Значи, за нас е многу голема чест и не го криеме нашето задоволство што американските политичари ги ценат нашите вредности и нашите принципи под кои што секогаш ние настапуваме, а не плаќање со бисаѓи, со пари, како што љубиме ние да кажеме. Политичарите во Америка ја сакаат Македонија како подсетник за културата на светот, како центар на цивилизацијата на светот, од кај што сите патишта почнаа, кај што беше колевката на цивилизацијата и христијанството.